Прица, ви благодарам што прифативте поканата да бидете во последното издание на Backstage за оваа година. Кога би ве замолил да се вратите во детството, која би е прва асоциација, а да е поврзана за нова година? Детството. Ја имам најјаката новогодишна емоција што сум ја имал, ми би е по-тинејджерска. Не ми е толку детска, колку што ми е тинејджерска. Дали имав 16 и по 17 години и бев лудо заљубен во една врсничка од Карпош 4. И тоа беше едно од моите први заљубувања. Значи на 16 и нешто 17 кога се заљуби човек онака. И нова година ми е врежана во такво едно исто магливо, црно-сиво Скопје. Чекавме нова година во Луна Парк. Скопскиот Луна Парк имаше една као кафанче, ресторанче и не можевме да си приуштиме поише како тинејџери, едва и собравме пари да отидеме, ама дали бевме толку многу заљубени, дали бевме толку многу млади, да сета таа скромна една прослава мене ми се виде толку магична. Какви поклони се радувате новогодишно деца? А одамна веќе со поклони расчистивме, ама како дете се сеќам дека беше голема радост да се добие поклон, знаеш. И после престанеш да веруваш во Дедо Мраз, ама почнуваш да веруваш во некои други вредности, почнуваш да веруваш во добрината на луѓето, во љубовта на блиските, дека сепак тато те сака, мама те сака, иако нема Дедо Мраз, има кој те пази. Така да една илузија се заменува со друга и така животот и така зрееме, ама потребно е. Ја мислам дека не е потребно да веруваме во такви. Во периодот од животот престанувате да верувате во Дедо Мраз. Па е, мислам дека беше шок кога сфатив во прв тоа делиње сфативме дека стварно е приказка, ама тоа не ме разочара. На Джибони има една убав стих во една песна, тоа су бајке за децу у кој одбијам да сумњам. Значи, знаеме дека се бајки, знаеме, ама на она детското во нас сепак сака да верува во убави работи и во бајки. Што лично вам ќе опираша година? Оваа година ми даде малце оптимизам, затоа што претходната беше сива и беше изолирана и беше тмурна и на сите страни беа црни и негативни работи. Така да 20-та ја протуркавме многу тешко, ама 21-та веќе почнува сонце она на хоризонтот од малата, значи наоѓаме сите малку до малку, бар мој впечаток дека наоѓаме начин во иако уште не е поминато, уште е тоа време невреме, наоѓаме начин да си ги вршиме работите, да се дружиме помалце, да секој својата професија ја на нов начин, ама сепак да животот иде понатаму. Така да 21-та ни беше повеќе оптимизам него претходната. Постои ли личност која што ви отпила со годината? Нема, јас сум самотник. Јас сум волк самотник. Немам близки ни жена, ни деца, ни куче, ни маче. Така да не можам да кажам, би лажел кога би рекол сега и... Музиката ми... Да не е музиката, не знам што би правил. Ја, мене ми е од сабале до вечер... Книгите, филмовите и музиката ми се дел од секојдневието. Тоа е начин на кој што ја го живам мојот сингл живот. Значи, ако немам близок човек кој што го викам свој, ама затоа имам многу луѓе кои што се на полиците како писатели, во фонотеката како пеачи, и имам на DVD-то како глумци, така да се хранам со квалитетни луѓе кои што не ми се во близина, ама се едно денот ми имам доволно духовна храна. Како изгледа новогодишната настап кога настапувавте? Има ли разлика, нека се сеќавате на некој случај? Како не? Никогаш не е досадно. Нова година само заради тоа што секогаш е генерално 90% случаи е надвор. Не дека не се пели и внатре, ама 90% случаи е надвор. И чиме надвор, чиме ладно, еднаш е снег, еднаш е дожд, еднаш е топло, еднаш е многу ладно. И никогаш не е досадно. Не знам, најладно било во Охрид пред 6 години. Минус 5-16 беше, не дека луѓе, ама беше варена состојба некоја каде што ја требаше да дојдам да пеам пред мене, да пеат други,
И ја дојдов во Охрид и видов, гледам луѓе на плоштад, ама нема никој на бина. И сега се викам, што се случува да не откажа на прославата, ама луѓе има, цел плоштад пун, а бината стои на напе. И као прашувам организаторот, зашто нема прослава, луѓето се тука, ама зашто никој не... И он ми вика, онака, шерецко-охридски, Петар Нечовски требеше да пе, му беше ладно, си јојде дома. така да, се зборда импровизација, се ништо не е овакво фиксно и направено за нова година. Секогаш се наоѓаат екс решенија, се претумбаат програми, овој дошол, овој не дошол, овој се разборол, никогаш не е досадно. Во шоу бизнисот никогаш не е досадно.